ЖФК Кочани без поголем напор извојуваа висока победа против екипата со звучно име Њу Јорк, со резултат 12 спрема 0, полувреме 6 спрема 0, во рамките на Првата фудбалска лига за жени. Кочанчанки на овој дуел максимално ја ефектуираа разликата во квалитет, а колку беа понадмоќни, зборува лежерната игра во текот на сите 90 минути. Головите на овој интересен натпревар ги постигнаа: Хет-трик постигнаа Петровиќ и Благонова, Ѓоргиева и Атанасова со два, а Иванова и Игнатовска по еден гол. На другите натпревари во ова шесто коло се постигнати следните резултати: Тиверија Каменица Саса 18 спрема 0, Истатов Атлетико 0 спрема 4, Борец Драгон 1 спрема 2, Топ Гол Тетово 4 спрема 0, АС Јунайтед Речица 3 спрема 1, Кочани Њу Јорк 12 спрема 0. Во средината на првото полувреме фудбалерката Исмани Сумеја легна на тревата, со што нејзините соиграчки побараа да ѝ се укаже помош. Лекарската екипа влезе на теренот и укажа прва медицинска помош, меѓутоа се испостави дека се работи за посериозен здравствен проблем, па младата фудбалерка беше однесена во болницата во Кочани, а оттаму со брза помош и во Скопје.